Регионални организации, дами и господа, дозволете ми на почетокот да го поздравам одржувањето на Комитетот на министри во рамки на Конвенцијата за политичка соработка на Југоисточна Европа и срдачно да се заблагодарам на организаторот и домаќинот и председавач со Конвенцијата, Министерството за внатрешни работи на Република Србија. Соработката во областа на безбедноста во различни форми и формати се развива помеѓу земите на Југоисточна Европа со зголемен интензитет. Разменувањето информации за безбедносните закани резултира со успешни истраги во различни области на криминалитетот, при што неспорно огромна вредност има политичка соработка која се реализира или во рамки на Конвенцијата за политичка соработка или на основа на истата. Платформата за работа и заедничко дејствување, што ја нуди Конвенцијата, иако и не само во делот на автоматизирана размена на податоци, е форма и платформа за заеднички операции, патроли, директна размена на информации речиси во реално време, значително редуцирајќи го времето на реакција на безбедносните служби, многу пати во истраги со изразена динамика на случување. Во делот на соработката која офаќа размена на информации за обезбедување научни докази, ДНК профили од лица и од биолошки траги, од печатоци од лица и траги од папиларни линии, како и идентификацијски ознаки на моторни возила, токму ваквиот тип информации, односно докази, представуваат најнепосредни, несоборливи и круцијални елементи во криминалистичките истраги за широк диапазон кривични дела кои како такви се третираат во целиот современ свет, на кои понатаму се базираат и студиски случаи и се донесуваат пресуди. Во споставувањето ваков тип комуникација, соработка и потршка се верификува од политички аспект и довербата која државите потписнички на оваа конвенција меѓусебно ја градат во изминатите неколку години. Впрочем, на овој начин се презентира и подготвеноста на сите нас во целост да ги адаптираме, односно интегрално да ги пресликаме практичните начини на соработка меѓу земите членки на Европската Унија, како што е тоа случај со размена на вакви информации во рамки на Прумската конвенција. Од тука сметам дека соработката во рамки на Конвенцијата за политичка соработка на Југоисточна Европа и договорот за автоматизирана размена на податоци представуваат додадена вредност, првенствено од практичен аспект во однос на интензивирање и на воведување нов квалитет на безбедносната соработка и осигурување ефективни криминалистички истраги и менаџирање со безбедносни закани и предизвици. А дополнително, дадена во поширок контекст е олицетворение, односно манифестирање политичка волја и подготвеност за соработка и имплементирање на веќе воспоставени европски практики. Впрочем, подсетувајќи се на подпишувањето на мини Прум договорот и гледајќи денес од една поширока перспектива, убеден сум дека успешната имплементација и подготвеност за соработка во рамки на договорот за автоматизирана размена на податоци кои Република Северна Македонија ги манифестираше во неколку наврати, интензивно работејќи на повеќе нивоа и вклучувајќи значителен обем и сопствени финансиски средства, се доказа наша решителност да се вклопиме во безбедносниот систем на Европската Унија како дополнителен контрибуторен фактор за забрзување на нашата европска интеграција. Северна Македонија во изминатиот период сериозно пристапи кон искористување на можностите кои што ги нуди соработката во рамки на полициската соработка на Југоисточна Европа. Во таа смисла, и впрочем потенцирав пред малку дека Министерството за внатрешни работи одвои значителни финансиски средства за создавање на сите технички предуслови за ефектуирање на размената на податоците. Така во Министерството во завршна фаза е набавка и инсталација на нов компјутерски систем за автоматизирана идентификација на биометриски податоци АБИС, кој вклучува отпечатоци од лица, траги од папиларни линии, од место на настан, фотографии од регистрирани лица и непознати ликови. Една од клучни компоненти при неговото техничко специфицирање беше и барање за техничка можност за поврзување во мрежата на конвенцијата која е направено според технички протоколи на Прумската конвенција. Исто така со подршка на Американската амбасада во Скопје и Женевскиот центар за управување со безбедносниот сектор ДИКАВ, набавен е системот за автоматизирана размена на ДНК податоци КОДИС, а веќе содржа и основна обука за неговото користење од страна на соодветни експерти.
Од значење за поврзување на наведените системи е фактот дека опремата за теста физички се наоѓа во просториите на Министерството за внатрешни работи, но е под административна надлежност на Министерството за информатичко општество и администрација. Во тек се активности во Министерство за воспоставување контакт со надлежни инстанции на Европската Унија од аспект на обезбедување прецизни чекори за натамошните неопходни административни и технички поверувања за поврзување на двата споменати системи преку теста. Од моја страна можам да потенцирам само дека во периодот кој следи ќе бидат искористени сите постоечки капацитети со цел истото практично да се спроведе и според наши очекувања во текот на 2024 година ќе се операционализира размената на податоци во оваа конвенција за полициска соработка на Југоисточна Европа за дактилоскопски и ДНК податоци, зашто во оваа прилика би сакал и формално да побарам продолжување на поддршката од страна на секретаријатот на конвенцијата, но и од самите договорни страни на истата. Што се однесува до предизвиците со кои можеби ќе се соочиме при отпочнување на практичната имплементација на размена на вакви податоци. Сметам дека во овој момент добра иницијатива би била создавањето пишан документ со практични насоки за тоа во кои случаи би била препорачана размената на информации во рамки на оваа мрежа. Исто така ги охрабрувам чекорите за оформување и перманентно функционирање технички групи за сите три полиња на размената ДНК, папиларни линии и идентификацијски ознаки на возилата, во рамки на кои подетално би се дискутирале сите, особено технички, предизвици кои можеби постојат или евентуално ќе се појават со отпочнување на размената во Комитетот за полициска соработка на Југоисточна Европа мрежата. Почитувани присутни, дозволете за крај искрено се заблагодарам на секретаријатот на Конвенцијата за полициска соработка на Југоисточна Европа за досегашната поддршка и ангажман во олеснувањето на оперативната комуникација и работа на полициските служби на Југоисточна Европа, еднакво споделувајќи ги можностите и предизвиците со кои се соочуваме. Благодарност би сакал да упатам и до сите останати договорни страни за препознавањето и континуираната посветеност на оваа заедничка приказна и уште еднаш да му упатам честитки за организацијата на овој настан на нашиот домаќин, министерот за внатрешни работи на Република Србија и на колегите од Министерството. Благодарам.